Тодор Александров е долгогодишен член на Централниот комитет на внатрешната македонска револуционерна организација и нејзин најистакнат водач и авторитет. Именно потому, что других не было средств борьбы, не существовало других средств борьбы. Террор считался один из наиболее эффективных, индивидуальный террор, подчеркиваю, индивидуальный террор. И можете себе представить, что человеколюбивый Лев Толстой оправдывал индивидуальный террор. Наш писатель, который имел интервью с Львом Толстым, надеялся, что он будет осуждать акты индивидуального террора. Но в разговоре с Львом Толстым он понял, что Лев Толстой воодушевляется мужеством и храбростью террористов. Террор индивидуальный считался в то время нормой. Это теперь мы изменили свое представление. Во дводецениската револуционерна и лидерска дејност, името на Тодор Александров стана синоним на ВМРО и главен организатор и душа на организацијата. Кога се пееше песата «Мој бабо, стара бабо», познато за Тодор Александров, и споменувајќи го кој војвода беше бабо, во песата се споменува Тодор Александров како војува, но како и Македонија ќе создаде автономија. Неговите апели, неговите залагања беа за создавање на, како што реков, правослободување на Македонија и создавање на самостојна, независна, автономна Македонија или Македонија да биде како посебна политичка единица, рамноправна во или во рамките на Југославија или во рамките на Балканската федерација. Вториот ден после одбележувањето на тие собитија, веќе полицијата, службата за државна безбедност, ги собираше луѓето на кои сум свидетел јас и бараше оче зошто се пела песата на Тодор Александров и која е та автономија. Затоа што политиката беше така поставена да се гледа само на една Југославија единствена, да се создава една нација. Се пеат песни и до ден денеска е позната таа песната за Тодор Александров. И таа се пее во цела Вардарска Македонија, се пее дури и во Битолски, во Кичевски, во територијите кога, каде што никогаш не стапнал Тодор Александров, меѓутоа песната за војводата Александров се пее. Ќе кажеме за Штип и Штипско ново село, тоа е едно историско значење и повише старите Штипјани се го нарекувале Ерусалим на Балканот. Штипско ново село се наоѓа на југозападниот дел од градот Штип, распространет на брдата помеѓу Мерите, Кумлокот и Исарот, и кој што ги одвојат двете реки Брегалница и Отиња. Инако, точни податоци немаме за ова населба кога е создадена. Сепак, за прв пат среќаваме во 1519 година во попис, турски попис, во еден дефтер, каде што се спомена како Вакуф за време на султанот Бајазид. Турци не смеле да стапнат во ново село и ако некоја конјичка група оде, на конјите им врзували крпи да не тропат по калдрмата, бидејќи тука се наоѓале комитетите на комитите и разни стражи.
По таа калдрма, Штипска и Новоселска калдрма, са поминали многу значајни дејци. Меѓу ни треба да ги напомнеме. Прво е бил Ѓорче Петров, е бил учител во Ново село. Учител е бил исто и Даме Груев, кој е формирач на ТМРО. Ново село изобилува со стари градби, кои веќе се конзервираат, поготово куќата на Чичкористо Мијалков, познат Берберен Штипски во Ново село, куќата на Андонови, куќата на Станчови, Аджикимската куќа и куќата каде што престојал Гоце Делчев, кој учителствувал во Ново село во Штип. Ова е местото каде што е роден легендарниот војвода Тодор Александров во Штипско Ново село. Сега сме во куќата која што е направена од поново време, меѓутоа на истите темели, на истото место е направена ова куќа, е направена на местото каде што е била куќата на Тодор Александров. Куќата е изгорена 1905 година од страна на тогашната турска власт. Кога дошле да го барат него да го уапсат, прво ја сардисале куќата. Во моментот во куќата биле неговата мајка, неговите две сестри. Прво тие биле извадени надвор, ја пребарале куќата, ја претражиле, го барале Тодор или можда и барале одредена документација, меѓутоа кога виделе дека не е он, тој овде, куќата ја запалиле. Ние како семејство, мојот дедо ја направи куќата 1955 година заедно со мои блиски роднини кумови и од тогаш живееме на ова место. И секоја година на 31 август се организира од местното население, од новоселци се организира и панахида во чест на и помен на личноста на Тодор Александров во новоселската црква Успеение на Света Богородица и тогаш доаѓаат доста луѓе и го по само по себе си гледа дека уште Тодор како легенда, како личност се почитуван кај местното население. Од да се одбележе местото каде што е роден Тодор Александров е издигната плоча. Плочата е поставена 1942 година од тогашната власт бугарска и како што реков тоа е посветено на куќата, односно на местото каде што е роден Тодор Александров. Плочата била поставена тука позади самата куќа во природна околина, на природен постамент и истата била стоела така како таква неколку години, односно 1945 била срушена од после ослободувањето била срушена од новите власти. Сама плочата беше поставена со лицето надолу и ние сме се движеле околу неа, сме си играле како деца. Не знаевме што пишува, ние помладите генерации не знаевме. По-старите знаеме ги, тоа време беше името Тодор Александров не се многу спомнуваше. Се до 1994 година, по инициатива и организација на мојот покоен татко Христо Ванчо Розата, се подигна плочата и се исправи и тогаш видовме што стари пишува. Тодор Александров. Роден на 4 март 1881 година во Новосело, Штип. Од родители, татко Александар Попорушев и мајка Марија Хаджијанева и двајцата од Штип. Неговиот татко ја напуштил семејната традиција и наместо да стане свештеник, станал учител, а подоцна и талентиран музичар, композитор и писател. Тој бил современик и следбеник на Јосиф Ковачев и Арсений Костенцев, родоначалници на Штипската просвета, а бил и близок соработник на Мише Развигоров, Тодор Лазаров, Ефрем Чучков и други штипски револуционери.
Тодор Александров имал 6 сестри, сите се здобиле со потребното образование, завршувајќи ја гимназијата во Солун, а потоа работеле како учителки во разни краеви во Македонија. А во 1894 година, кога во Штип престојувале Гоце Делчев и Даме Груев, кога биле учители во Штипската прогимназија, Тодор Александров уште како мал бил сведок на нивното дружење со татко му и не само нивното, туку и на повеќе војводи од тој округ, како што се Мише Развигоров, Ефрем Чучков, Тодор Лазаров и други. Основното образование го стекнал во Радовиш и во Штип, а во 1898 година со одличен успех го завршил педагошкото училиште на екзархијата во Скопје. Директор, а истовремено и учител му бил Христо Матов, еден од идеолозите и теоретичарите на ВМРО, кај кого и ќе положи заклетва за пристапување во редовите на организацијата. По негова препорака, на 17 годишна возраст, веднаш бил назначен за учител во Виница, а потоа во Кочани и во Кратово, каде до 1901 година раководел со местните револуционерни организации. Тој соработувал со Павел Шатев, кој во своите спомени ќе забележи. Тодор гледаше многу пореално на нештата и се стремеше да биде полезен на делото, но без да прави експерименти. Тој ми направи впечаток на многу разумен, трезвен ум и подготвен на сите жртви пред олтарот на слободното дело. Тодор Александров, според кажувањето на неговите современици, е човек со многу скромни барања, но со една чиста визија за Македонија. За неговата скромност, за неговиот морален лик, може да се согледа од едно писмо до познатиот коцански војвода Панчо Михајлов, кој што бил еден вид боем, и тој во едно писмо, дознавајќи за неговата слабост кон парите, кон веселиот живот, му пишува: секој член организацијата треба да биде скромен, треба да биде пример за другите во организацијата. И во тоа писмо вели: дојди ти кај мене во Софија, во мојот дом, да видиш како живеам јас. Таму имам само една маса со 4 столици, кои што мојата жена ми ги донесе како мирас. Е, тоа всушност говори за морениот лик на Тодор Александров. Тодор Александров, од неговото прво вклучување во Македонската револуционерна организација, ТМРО, таа се викала се до 1905 година, припаѓа на генерацијата македонски револуционери кои што се бора за автономија на Македонија. Тој се до 1903 година е паралелно присутен во македонската револуционерна организација како помлади кадри, меѓутоа е паралелно присутен со основачите и корифеите на ТМРО, со Гоце Делчев до 1903 година, со Дамјан Груев до 1906 година. Дамјан Груев и Тодор Александров имат и поблиски соработки, особено кога се одржува првиот Скопски конгрес, окружен конгрес, пред одржувањето на Обштиот конгрес. Тие се запознават. Александров е секретар на тој окружен конгрес. Дамјан Груев е председател. Се одржува на Осоговските планини околу селото Кнежево. И тука се првите сознанија едни за други. Александров, учествувајќи во таа прва генерација, сигурно е дека ги споделувал сваќањата на Тајната македонско-одренска револуционерна организација за целосна политичка автономија на Македонија. Појавата на Тодор Александров во организацијата
Најпластично ја забележал великанот на организацијата Даме Груев со зборовите. Во организацијата влегуваат нови, свежи сили кои што ќе ги надминат своите учители. Но јас ќе го издвојам името на само еден од нив, а тоа е Тодор Александров. Да, слабото даскалче. На изглед, никој не би се посомневал дека во таа женствена надворешност се крие револуционер под душа. Одличен организатор со цврст карактер и челична волја. Скромен, разумен и тактичен, познавајќи ја одблиску народната душа и болка, тој доминира над народните маси. Строг, предсекон себе си, тој е роден за народен водач. А за споредувањето со Груев, тој во едно писмо ќе напише. Македонија навистина има дадено големи великани. Но што сме ние во споредба со нив? Пред еден великан, каков што е Даме Груев. Јас стојам мирно, ја чувствувам својата ништожност. И се срамам од изнасилените преувеличени проценки за мојата досегашна дејност, особено за некакви мои големи способности и квалитети, какви што всушност не поседувам. Човек со просечен ум, но со донекаде силна волја и со навика да се посветам и да извршувам најсовесно и до крај едно славно дело, во чија исправност и корисност сум се убедил, јас можев со огромни надчовечки напори да сторам нешто за воздигање на македонското име, поради недостиг на дејци подготвени од мене за нашите тешки услови за борба. Странските дописници од Балканот го нарекува најголем воин на Балканот, гениален водач, фанатичен патриот, најсилна пројава на борбениот македонски дух, последен мохиканец на Балканот, Робин Худ на Балканот, голем апостол и легенда на ВМРО. По наредба на Тодор Александров, били убивани министри, партиски лидери и политички противници на ВМРО. Се заплашувале со смрт кралеви, председатели на влади и се ослободувале и окупирале градови и села. Во својата политичка програма за ослободување на Македонија, Тодор Александров соработуваше со крајно реакционерни буржуаски до прогресивно комунистички движења и партии и секогаш диктираше и поставуваше своји услови и барања. Професор Никола Милев. Само историјата целосно ќе ги оцени личноста и улогата на овој човек. Но фактот што тој уште за време на неговиот живот триумфално влезе во легендата, покажува колку е големо неговото место во животот на неговите современици. Тоа место Александров си го извојувал со своите лични квалитети, упорна волја, цврст карактер и прониклив ум, ставен во целосна служба на еден голем народен идеал – ослободување на Македонија. Ние сме народ што имаме своје место и во историјата, но имаме и свето право личностите од историјата да ги ставиме на вистинското место. Без политичка позадина, без политичка конотација, без сугести острана, туку онака како што беа историјата, не можеме да разубуваме, е таква каква што беше. Я начала с того, и это самое важное. Тодор Александров есть организация. Тодор Александров есть македонское дело. Македонское дело – это значит объединенная независимая Македония. Поэтому Тодор Александров, согласно, опять-таки, нравственным нормам и нормам морали того времени, считал, что все, что в интересах организации, необходимо реализовывать. А поскольку кто-то против его организации, значит, он должен быть ликвидирован, как тот, который мешает. Но здесь мы касаемся еще индивидуальных черт Тодора Александрова. Александров – это цельная личность от начала и до конца. Это аскет, революционер, бесконечно преданный своему делу.
В этом своем аскетизме и преданности он требовал такого же и от других. Для него не существовало слова «нет» и слова «невозможно». «Я служу» – это основное слово Тодору Александрову. «Я служу делу», «моя организация служит делу». И эта организация для него была превыше всего. Это первое. И второе. С его аскетизмом и с его преданностью связана другая черта его характера. Он не знал милосердия. Его жестокость отмечена еще русскими консулами в Македонии, которые говорят, появился какой-то молодой человек, который собирает налоги. Он эти налоги собирает немилосердно, проявляя страшную жестокость. Именно. Организация может жить только тогда, когда у нее есть денежные средства. Денежные средства – это прежде всего налоги с населения. Если Тодор Александров считает, если одному мы будем, с одного мы берем налоги, а другому будем налоги прощать, то тогда у организации нет правил. Если нет правил, она не может функционировать. Александрова нельзя назвать типичным убийцей или типичным преступником. Никогда он никого не убил, не прислав, не предупредив. Для него было абсолютно честью являлось его, всем он присылал смертельный приговор. Предупреждал, что организация приговаривает определенную личность к смерти. Поэтому он позволяет себе вести себя и как вершитель судебной власти. Он выносит приговор, и он реализует этот приговор через деятелей своей организации. Да. Со помощью на Тодор Александров бил пренесен дел од експлозивот кој бил употребен во познатите солунски атентати 1903 година. Пролета 1903 година, кога му било соопштено дека ќе се крева линденското востание, тој покрај тоа што се противил на тоа востание, мислејќи дека е прерано, дека е предвремено, и дека не е доволно подготвено, тој сепак им соопштил на раководителите дека само за Кочанско се потребни околу 4000 пушки. И потоа заедно со Кочанското раководство тој се зафатил со организирање на четите во Кочанскиот револуционерен округ и испраќање во нивните райони. На 27 март 1903 година Тодор Александров бил уапсен од турските власти. При претресот во неговиот дом, турската полиција му нашла шифрирани писма и печатен правилник за четите. Во Скопје бил осуден на 5 години затвор и лежал 13 месеци во скопскиот Куршумлијан. Во април 1904 бил амнестиран и веднаш бил назначен за учител во Ново село, Штипско, каде како член на околиското раководно тело работел на обновувањето и изградувањето на Штипската револуционерна околија, заедно со Тодор Лазаров и Мише Развигоров. Во ноември истата година, заради ваквата негова организациона дејност, турските власти му забраниле да учителствува, а во обидот да биде уапсен во јануари 1905-тата, станал нелегален, заминувајќи во четата на Миша Развигоров и станал нејзин секретар. Од тогаш почнува неговата кариера на професионален револуционер и со неговиот организаторски талент и неистрпна енергија ќе се издигне до врвовите на ВМРО. Како нелегален деец, Тодор Александров бил делегат на првиот Скопски окружен револуционерен конгрес, кој се одржал од 16. до 22. јануари 1905. Во село Кнежево, Кратовско. На конгресот тој бил избран за негов секретар. На конгресот присуствувале околу 60 делегати и околу 250 четници, кои ги придружувале делегатите и биле во нивна заштита, поделени на групи од по 30 до 40 души. Воодушевен од огромниот број делегати и четници на конгресот, Тодор Александров ќе забележи.
Не можеше човек да се нагледа на тие здрави момчиња кои од вчерашната раја од 500 годишни робови револуционерната организација ги претвори во бесстрашни борци за слобода и народно обединување. На конгресот биле поставени основните начела на организацијата, зад кој застанал и Тодор Александров, а тие биле принципот на автономија, принципот на внатрешност, принципот на револуционерна борба, принципот на политичко-економска дејност и принципот на самостојност на организацијата. Како делегат на Штипската околија, Тодор Александров учествувал и во работата на Вториот конгрес на Скопскиот револуционерен округ, одржан во јули 1906 година. На конгресот бил избран за секретар на Привременото биро, а на негов предлог конгресот усвоил заклучок за формирање на терористички групи на ВМРО, што ќе ја попречуваат дејноста на српската и на грчката пропаганда во Македонија, како и да ги заплашуваат турските чифлик сајбии за да не ја продаваат земјата на македонските селани. Поради заболување од туберкулоза, за кратко време престојувал во Бургас, каде бил учител во учебната 1906-1907 година. Во 1907-та повторно се вратил во Македонија и станал секретар на Кочанскиот околиски војвода Симеон Георгиев. Во ноември истата година, на третиот редовен конгрес на Скопскиот револуционерен округ, е избран за окружен војвода. Под негово раководство Штипската револуционерна околија и воопшто Скопскиот револуционерен округ биле организирани на највисоко ниво. Во 1908-та Тодор Александров влегува во раководството на ВМРО и започнува неговото брзо напредување. Имено по убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов во ноември 1907-та, Христо Матов го поставил за благајник на организацијата и станал негова десна рака. Од тогаш всушност почнува неговото брзо издигање во организацијата. За неговата работа во задграничното представништво на ВМРО, Христо Матов во своите спомени забележал. Па и воопшто, Тодор Александров се покажа за деловна организациона работа како еден од најспособните луѓе што организацијата ги имала. За време на Младотурската револуција, Тодор Александров, за разлика од другите војводи и дејци на ВМРО, се однесувал со известна недоверба. Неверувајќи во искреноста на младотурците, заедно со Ефрем Чучков, не ги разоружал и легализирал четите на Скопскиот револуционерен округ. Како што настаните понатаму се одвиваа, тој беше еден од ретките револуционери што сватија дека младотурците на Македонија нема да ја донесат слободата. Во улога на фактички раководител на ВМРО, Тодор Александров во пролетта 1910-та заминал со четата во Скопскиот револуционерен округ, ја обновил организацијата таму и со успех се борел против жестоката акција на младотурците за разоружувањето на четите, успевајќи да сочува голем дел од оружјето и да прибере големи парични средства за зајакнување на организацијата. Со спасеното оружје и со собраните пари на Скопскиот револуционерен округ, Тодор Александров им помогнал и на дејците од другите револуционерни окрузи за обновување и за засилување на организацијата таму. Тоа ќе биде и повод турските власти да ја уценат неговата глава со 4000 турски лири. Со ваквата негова организациона и теренска дејност, Тодор Александров се издигнал во централна фигура на македонското револуционерно движење. Во својата работа во раководството на ВМРО, Тодор Александров посебно внимание посветувал на пропагандата, како една од главните методи за успех на делото, издвојувајќи поголеми износи на средства за издавање на весници, брошури и книги, наменети за запознавање на европската јавност со необходноста на македонската оружена борба. Во септември 1911-тата, тој од касата на ВМРО го финансира издавањето на весникот «Вардар». Во 1911 година Тодор Александров бил избран за член на Централниот комитет на ВМРО, заедно со Христо Чернопеев и Петар Чаулев, а Александар Протогиров како резервен член. Ова ново раководство на организацијата веднаш се зафатило со засилување и обновување на пропагандата, како и засилување на четничките акции за собирање средства за организацијата. Така тие почнале се повеќе да извршуваат бомбашки напади на териториите на Вардарска Македонија. Во октомври 1911-тата, новиот Централен комитет на ВМРО
испратил мемоар до генералните конзули на големите сили во Солун, Скопје, Битола и во Одрин, во кој се укажувало на неподносливата положба во Македонија под власта на младотурскиот режим, истакнувајќи ја крајната цел на борбата – автономија на Македонија. Во мемуарот Тодор Александров Подвеков, внатрешната организација изјавува отворено и формално пред цивилизираниот и хуман свет, дека и во иднина, како и во минатото, ќе се бори со сите средства со кои располага за постигнување на својата цел – автономија на Македонија. На Бугарија е јасно дека младотурскиот режим ќе крахира, затоа што ги предизвика сите народи, воведе терор, државен и воен и над македонците, и над албанците, и над ерменците, например, и така натаму, и дека во таа насока треба да се обединат или требало да се обединат силите на организацијата која што ја сваќа македонската автономија како преодна фаза за припојување кон Бугарија со политика на бугарската влада, за да се постигне веднаш спојување на Македонија, обединување со Бугарија. По формирањето, по добивањето на автономија во Бугарија од 1878 година, особено по прогласувањето на бугарската држава 1908 година, најголем дел од македонците, бегајки пред теророт на османлиските власти, се населуваат во Бугарија. Имаме населување ние и емиграција во Србија, и во Романија, и во други земји, но некако најголемиот дел се приклонуваат кон Бугарија, бидејќи таму имаат најголеми услови за екзистенција и за политичко делување. И во април месец бугарската влада ја помага ВМРО со 10.000 златни левови. Александров оди надвор од Бугарија и купува оружје, ја наоружува, работи на наоружувањето на организацијата, се откажува од четничкото, она прашање кое што се интересира, зошто се откажува од четничката револуционерна тактика и пракса и се определува, прифаќа создавање на мали групи. Тоа е во рамките на ова идеја на подготовка на Балканска војна и на надеж дека Македонија ќе се обедини со Бугарија со силата на бугарската армија. Во таа смисла Александров практично се определува за вршење на терористички акти против турските институции и против европскиот капитал со намера да се забрза почетокот на балканските војни и со намера да се создаде основа каде што Бугарија ќе може да најде легитимен основ за војна против Турција. И тука има многу атентати кои што се вршат. Например, околу Солун, на пругата Битола Солун Скопје. Раководството на ВМРО, соочено со новата реалност и сложените безбедносни услови во Македонија, решило да ја промени тактиката. Големите вооружени чети биле намалени на 5 до 6 четници и имале задача да вршат диверзантски акции врз важни геостратегиски објекти на турската власт во Македонија. ВМРО посегнува кон еден нов начин на делување, а тоа е делување преку терористички акции да се вознемири европската и светска јавност со цел повторно се покрене македонското прашање, да се актуализира и да се стави на една маса за негово решавање како што се решава и националните прашања на другите балкански држави. На 27 ноември 1911-тата Централниот комитет на ВМРО издал декларација по повод атентатите, во која се критикувала Европа поради нејзиниот рамнодушен однос кон македонското прашање и се укажувало на европското јавно мислење дека ВМРО нема да ја остави Македонија незаштитена и дека организацијата нема да дозволи нејзино уништување. Во 1912-тата, кога Македонија се наоѓала во предвечерието на Балканските војни, ВМРО била исправена пред нови предизвици. Во почетокот на 1912-тата, Тодор Александров заминал во странство за да организира доставување на оружје и материјали, необходни за воените дејствија на организацијата.
На 29. јуни 1912-та тој упатил писмо до четите на ВМРО во Скопскиот револуционерен округ, во кое им наредил да ги засилат атентатите врз возови, мостови, градови и железнички пруги, подвлекувајќи дека само на тој начин може да се извојува автономијата на Македонија и Одринско. Во септември истата година, тој од името на Централниот комитет на ВМРО издал наредба нелегалните чети на организацијата да извршуваат диверзантски акции во тилот на турската војска како помош на балканските сојузнички војски. Пред почетокот на Првата Балканска војна, тој заедно со другиот член на Централниот комитет на ВМРО, Петар Чаулев, застанал начело на вооружените чети на организацијата. ВМРО за време на Првата Балканска војна на територијата на Македонија имала мобилизирано вооружени чети и селска и градска милиција во бројност од околу 15.000 луѓе. Самостојните чети на ВМРО започнале да ослободуваат градови и села на целата етногеографска територија на Македонија и да воспоставуваат привремена власт пред да навлезат во нив сојузничките балкански војски. Четите на ВМРО во Кукушко и во Солунско, предводени од Тодор Александров, го ослободиле градот Кукуш и го предале на грчката војска. Потоа, навлегувајќи во Солунско, ослободиле повеќе населени места и влегле во Солун, каде што останале се до крајот на војната. И во другите делови на Македонија, вооружените чети на ВМРО учествувале или самостојно ослободиле голем број населени места. Во предвечерието на војната, ВМРО јасно и отворено декларирала дека ќе се бори против сите туѓи влијанија од надвор кои имале за цел да ја оттргнат организацијата од незината основна цел – автономија за Македонија и Одринско. Во Првата Балканска војна, четите на ВМРО зеле масовно учество на страната на сојузничките војски, со надеж дека балканските држави искрено ќе се заложат за ослободување на Македонија и незино конституирање во автономна или независна држава. Спротивставувајќи се на спорните зони на територијата на Македонија во договорите со сојузничките балкански држави, Централниот комитет на ВМРО во мај 1913-та објавил декларација во која навремено и категорички изјавил дека ако македонското прашање не се реши така како што тој сака, нема да ја прекине својата револуционерна дејност и дека во виорот на борбата не ќе се двоуми да се послужи со сите средства за кои располага, без да води сметка за Женевските и другите меѓународни конвенции. Балканските војни, кои се воде во периодот 1912-1913 година, всушност представуваат една единствена војна, чија цел е поделба на територијата на Македонија, односно заграбување на територијата на Македонија и протерување на османлиите од Балканскиот полуостров. Балканските војни всушност е круна на една политика која се води од втората половина 19. век се до 13. година на балканските народи и држави за нивно завладување на Македонија. Притоа, во таа политика на нивно завладување врз Македонија, тие го докажува собствениот историски легитимитет врз ова територија, делувајќи со пропаганди и со други средства и пред големите сили и во Македонија со цел да докажат дека во Македонија не живеат македонци, туку живеат некакви грци славафони, јужносрбијанци или македонски, односно словенски бугари. Че балканските војни представуваат најтрагична епизода во македонската историја, бидејќи една стопанска, економска, етничка целост беше разделена со соседните држави, а тоа, значи, делови од Македонија, најголем дел припадна на Грција, околу 36 до 37 милијади километри квадратни, и со Букурешкиот мировен договор, ова санкционирана поделба, всушност Грција доби најголемо територијално проширување, дел припадна на тогашното кралство Србија, а еден дел на царска Бугарија, која се разбира претендираше на целата територија на Македонија, а доби најмал дел од незината територија. Александров остро се изјаснил и против одлуките на Букурешкиот мировен договор во 1913 година. Впрочем, не само Александров, туку и другите македонски револуционери остро се спротиставиле на поделбата на Македонија со Букурешкиот мировен договор. За тоа сведочат и спомените на Симеон Радев, кој што е единствен македонец што учествувал како член на некоја од делегациите на Букурешкиот мировен договор. Симеон Радев, во позиција на бугарски дипломат,
Во неговите спомени за Букурешкиот мировен договор известува дека Тодор Александров и неколку негови соборци во самото предвечерие на Букурешката мировна конференција дошле кај него и побарале тој да не оди како член на бугарската делегација таму и воопшто да не го подпишува Букурешкиот мировен договор. Значи, Александров бил остар противник против Букурешкиот мировен договор и поделбата на Македонија. Македонија е поделена и смислата на Букурешката мировна конференција е практично да се дефинираат нови граници на Балканот сообразно со резултатите на Втората Балканска војна. Меѓутоа, Русија и другите земји настојуваат да зачуваат и некои бугарски интереси на Балканот, иако ги изгубија границите. Например, во таа смисла, после Букурешката мировна конференција, Македонија е поделена на три дела. Бугарија го држи само Пиринскиот дел и од денешна Република Македонија ја држи Струмичца и дел од Радовиш. Кај рудникот Дамјан е границата се до крајот на Првата светска војна. Сета друга територија на Република Македонија, практично Бугарија ја губи. Предходно беше на релацијата Осоговските планини, Брегалница, Вардар, па цела Источна Македонија ги губи и тоа станува дел на Србија. Катастрофата е комплетна. По завршувањето на Втората Балканска војна и по донесувањето на решенијата на Букурешкиот мировен договор, Тодор Александров, од името на Централниот комитет на ВМРО, веднаш објавил декларација во која на европската јавност и дал на знаење. Македонската внатрешна револуционерна организација со голема огорченост го пречека жестокото дело на Балканската мировна конференција. Револуционерната организација, која во момент на надеж го положи своето опробано оружје, повторно го зеде во раце и застана на сегашната и неизменета ситуација – автономија на Македонија. Во овој период, Тодор Александров и бугарскиот пратеник и обштественик Григо Василев, близок на ВМРО, направиле дипломатска обиколка на европските метрополи, со цел да го свртат вниманието на европската дипломатија за ревизија на Букурешкиот мировен договор, укажувајќи им дека распарчувањето на Македонија ќе доведе до нови балкански и европски судири. Агитирајќи за разрешување на македонското прашање, тие барале автономија за Македонија. Паралелно со дипломатските иницијативи, Тодор Александров работел на обновување на мрежата на ВМРО во Вардарска и во Егејска Македонија, под српска и грчка власт. Пред почетокот на Првата светска војна, Централниот комитет на ВМРО, уште во април 1914-тата, остро реагирал со декларација дека Македонија е распарчена и дека е ставена во уште поголемо безизлезно робство под грци и срби. Во декларацијата, раководството на организацијата и дало на знаење на светската јавност дека и натаму ќе се бори за извојување автономија на Македонија и дека ќе се служи со сите средства на борба за постигнување на таквиот свој идеал. На 11. мај 1914-тата, Тодор Александров се јавува како подписник на протестното писмо на Македоно-Одринското ополчение и емиграцијата во Бугарија, упатено до Едвард Грей, председател на Лондонската мировна конференција, до Васил Радославов, председател на владата на Бугарија и до амбасадорите на големите сили во Бугарија против заграбувањето на Македонија од бившите сојузници на Бугарија и против решението на Букурешкиот договор, барајќи од Европа и цивилизираниот свет, автономија за Македонија. По пределувањето на Бугарија од страната на централните сили, Тодор Александров и ВМРО го примиле со благонаклоност, а Тодор Александров дури ги убедувал своите соборци дека Македонија повторно може да биде обединета и цела само доколку дојде до војна помеѓу големите сили. Веднаш по објавувањето на војната против Кралството Србија, четите на организацијата почнале да ја преминуваат границата и да извршуваат диверзантски акции од поголем размер во тилот на српската војска. По ориентирањето на Бугарија на страната на централните сили, а само два дена по објавувањето на мобилизацијата, Централниот комитет на ВМРО на 25. септември 1915-тата
испратил окружно писмо до сите револуционерни комитети, Војводина Чети и до вооружената милиција во Македонија. Да ги дигнат на нозе сите кои се способни да носат оружје и да укажат сестрана помош на бугарската армија. Повеќе од 54 на ВМРО започнале одгрб да ги напаѓаат српските воени единици во сите реони на Вардарска Македонија, што го олеснувало настапувањето на бугарската армија, дејствувајќи притоа како авангарда на бугарската војска и недозволувајќи и на српската армија и жандармерија да ограбуваат и да уништуваат при нивното повлекување од македонските територии. Во 1918-тата Тодор Александров бил избран за секретар на комисијата за одбележување на 15 годишнината од Илинденското востание, кое мошне свечено се одржало во Крушево. Поучен од погромот во кој се најде Македонија по Балканските војни, Тодор Александров пред завршувањето на Првата светска војна во летото 1918-тата ги насочил активностите на организацијата во прикривањето на оружјето и обезбедувањето плати за четниците и војводите. По завршувањето на Првата Балканска војна, Тодор Александров е еден од иницијаторите за издавање на неколку весници и брошури. Народност и Нейшн, Родина во Скопје, албумот Македонија во слики, како и библиотеката Балкански прашања. Префрлувањето на автономистичките чети во Вардарска Македонија било со цел да се оневозможи брзото консолидирање на режимот на кралството на Србите, Хрватите и Словенците и да се сврти вниманието на европската јавност кон нерешеното македонско прашање. Борбата за ослободување на Македонија ќе продолжи додека не се извојува автономна управа на трите дела на Македонија.